Свети Трифун во Стојаково, Гевгелиско, се наоѓа на една височинка која изобилува со историја од османлискиот период и од Првата светска војна. Самата околина околу чуката е насадена со лозови насади, а светиот великомаченик Трифун е познат меѓу лозарите како заштитник на лозјата. Територијата на која лежи Стојаково била населена уште од античко време, зашто сведочат многубројните археолошки наоди пронајдени во близина. Првобитната локација на Стојаково се наоѓала кај местноста Шипков дол, во близина на денешното село. Старото име на оваа населба било Трнова, но пред неколку века, со опустошењето на чумата, жителите на ова место биле принудени целосно да ги напуштат своите родни огништа и да побараат ново место на кое ќе подигнат ново село. Населението во Стојаково претежно се занимава со одгледување на земјоделски производи, најмногу раноградинарски, пред се поради поволната топла клима и силните медитерански влијанија кои преку реката продираат од југ во овој регион. Исто така е застапено и одгледувањето на виновата лоза, од која се произведува квалитетно вино и прочувена ракија.